Благодарам. Колега Велковски, добро е што на крај се коригиравте, затоа што цело време зборевте ние ги враќаме, вие ги враќате, ние ги враќаме, граѓаните ги враќаат и нашите долгови и вашите долгови ќе ги враќаат граѓаните, без разлика која влада е на власт или во опозиција. Работа. А сега можеме со бројки да си играме овдека, да испоставуваме одредени зборови, да кажуваме други зборови, камати и така натаму, но сѐ ова што го набројавте се гледа. Сѐ ова што го кажавте како заем се гледа како конечен ефект. Сакале вие сега да се сложите дали било делумно, можело повеќе или не, се гледа, па е дури и делот на локалните услуги, затоа што изгубивте на локални избори секаде катастрофално, така што очигледно дека погрешно ги гледате работиве и површно, мора да кажам. За жал, вашата влада се задолжува 900 милиони евра од ММФ, а вие знам дека знаете што значи долг према ММФ и што значи аранжман со ММФ, исплаќате плати и пензии. Тоа е поразително. ММФ не дава развојни кредити. Меѓународниот монетарен фонд дава само пари за фискална одржливост, а не за кредити. Така што вашите пари пак ќе ги враќаат граѓаните, милијарда и 375 милиони евра ново задолжување пак ќе го враќаат граѓаните, а инвестициите ви се на ниво на тоа што го кажа и вашиот вице-премиер Битиќи. Државата нема капацитет да реализира капитални инвестиции. Или сакале вие со тоа да се сложите или не, го гледа целата македонска јавност. Благодарам.